со наплатата. Штип ефикасно го реши проблемот со паркирање во центарот, но во меѓувреме се отвори друг проблем. Синуките не ја укараме у гараж таковата. Зошто? Затоа што позади нас беше еден паркиран, по-нагоре друг и кај ќе одиш. Земеш да ја кажеш да не се паркират тука, они се ти кажат. Дори и те навредуват, не, само што ќе се паркира и ќе се отиде. Секој ден ли ве блокираат? Секој ден. Сабајле, немам шанси да излезам со колата ако не излезам пред да дојдат пред 8 сато. Значи, треба ја да станам у 5 сато или 6 да извадам колата ако треба да одам него. Вакви реакции стигнуваат од повеќе улици околу центарот, но најсериозен проблем имаат на улиците Страшо Пинџур и Иво Лола Рибар. Нервозата кај многумина е голема, па веќе се случија и првите вербални, па дури и физички проблеми околу паркирањето. Дневно на овие улици местата за паркинги менуваат поречиси 1000 автомобили, па ова веќе е нов проблем и за локалната самоуправа и за полицијата. Од страна на секторот за внатрешни работи Штип, се преземаат и продолжува со засилени мерки и активности согласно Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата во врска со непрописно паркирање на возилата. Како ќе се решава и дали воопшто може да се реши овој проблем е неизвестно, но маалското спокојство за многу граѓани во Штип веќе заврши. Одат си по кафичите, нели, навечер, цела ној кој кога стаса тогај, зима кола тогај, пале тогај се. Нон-стопе, ден и ноќ тука исто. Не беше порано така, не беше.